Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Me afrimin e datës së referendumit rreth çështjes së emrit, ajo që mbetet të sqarohet deri në fund është se si do të sillet partia më e madhe opozitare VMRO-DPMNE. Kjo paralelisht me dilemën edhe nëse do të dalin mbi 50% e elektoratit në votime. Përfaqësues të VMRO-s kanë në qëndrime të ndryshme, që nga ato që janë se nuk do të votojnë, deri të ato që thonë se do të duhet të votohet më 30 shtator. Por disa zyrtarë të tjerë, duke u nisur edhe nga vetë kryetari Mickovski, nuk thonë prerë se çdo të bëjnë duke lënë hapësirë për interpretime. Pavarësisht kësaj, të gjitha subjektet në vend pranojnë se bëhet fjalë për një moment historik që do të determinojë veprimet, por edhe vetë jetët e njerëzve në të ardhmen. Për të diskutuar rreth këtyre çështjeve, por edhe më shumë, sot të ftuar në program janë sigurisht i pari Igor Janushev, sekretar i përgjithshëm i VMRO-DPMNE-s, gjithashtu Zoran Quka nga Radio Europa e Lirë, kryeredaktori i kësaj medie dhe Artan Sadiku, filozof. Mirë se erdhët, dobrodojtë të vo programat. Eve, gospodine Janushev, ke poçnam direkt në Osovas. Shto ke pravite në 30 septembri? 30 septembri, denka kujësit ostanati. Веројатно ќе бидеме по нашите седишта во партиските простори и ќе го следиме процесот на, на гласање. Надевајќи се дека сеќе помине во најдобар ред и дека сите овие спекулации кои ги слушаме, особено она што излезе од вчера преку Собранијето на Република Македонија и недозволувањето од страна на Талат Џафери да има сушност и партиски набљудувачи на целиот процес. Јас сепак, лично... пред овие, сите овие моменти ги дискутираме. Добро. Ме интересира вие лично што ќе направите. Па, во однос на моето постапување на однос на овој референдум на 30-ти, ќе го почекаме, односно ќе го почекате до 30-ти. Зошто до 30-ти? Вие сте политичар, битен политичар, генерален секретар на најбитната опозициона партија. Благодарам. Па нели малце е чудно да не знаете што да правите? Ова не е не тема која не е битна. Не значи дека не знаеме што ќе правиме. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ е доволно јасно, прецизно кажан во многу пати, особено во изминатиот период. Еве ќе го повторам. Не, уште еднаш. Вие лично, за вас лично ме прашува. Знаете зошто е ова битно? И сега и колегите исто така ќе ги вклучам во разговорот, бидејќи во од вашата партија или во вашата партија има различни ставови, веќе искажани, некои ќе гласат, некои не ќе гласат, па очигледно нема еден заеднички партиски став. Еве, како генерален секретар на партијата, вие лично. Ако ми дозволите, затоа и сакав да го повторам ставот, затоа што сакав и докренели да го објаснам ова што го зборувате сега. Јас лично не се согласувам со ова што ви кажувате. Нашиот став од старт е повеќе од јасен, уште од кога речи си го видовме или уште пред да го видиме самиот договор со Грција, кажавме дека сме против договорот, против промена на уставното име на Македонија, против промена на идентитетот, јазикот и се останато. Да не повторам, мислам дека сите сме запознаени со текстот на договорот. И всушност нашиот став ги обединува и оние кои што ќе решат да излезат да гласаат против и оние кои што ќе абстинираат од гласање. И било кој од овие две варианти се во склоп на нашиот став и тоа повеќе пати јасно го кажавме. Зошто не сакам лично јас како Игор Јанушев да го кажам мојот став, затоа што било кој од овие две варианти на некој начин ќе потикне или ќе мотивира определен број на наши поддржувачи, а ние рековме дека ќе ги оставиме граѓаните слободно да одлучат како сметаат дека треба да гласат, имајќи го предвид нашиот став дека сме против овој договор. Добро, и колегите исто така сега ќе ве прашуваат. Тој ваш став е повторуван повеќе пати, секојдневно гледаме по телевизиите, се дебатира и вашиот лидер слично говори, вординот ви е ист. Ме интересира што за ВМРО-ДПМНЕ политички е по-соодветно, да се изразам. Дали да има бойкот или луѓето да излезат и да гласат не? Тоа е всушност помалку или повеќе повторување веќе на ова што најм ме праша. Тоа исто така како да му даде одговор дали ќе излезам и гласам против или дали ќе останам дома или во партиското седиште. Со било кој од овие давање нови одговори, значи ќе насочам делот нашите поддржувачи или оние кои што чекаат, нели, можеби да кажеме што точно би правеле да ги насочиме.
Ова го сметаме за многу повеќе од партиско прашање. Всушност и во една демократија каква што сакаме да биде Република Македонија, цело време се боревме од ова корумптивна власт, слушавме изминатите години како е потребно, значи да се изразува слободната волја на граѓаните. И навистина не можам да го разберам тоа инсистирање пошто пото да кажеме одредена теза или нешто што можеби очекувате да го слушнете, кога ние всушност викаме најдемократското право е доставиме на граѓаните да си одлучат така како што сметаат самите. И ние, всушност, како политичка партија, го правиме точно тоа. Бидејќи ова прашање е поголемо од било кој индивидуа, од било кој човек во Република Македонија, особено кој се однесува на нас како македонци. Артар Садиго. Добро, само кратко да се вклучам со прашање. Бидејќи референдумот како форма во сите политички системи е начин, модус во кој се овозможува изразување на демократската волја на народот. Кратко прашање ми е, како ќе постапи вашата партија ако резултатот на референдумот е во прилог на договорот кој е потпишан? Дали ВМРО како партија ќе ја прифати таа искажана народна волја и во собранието ќе гласа на иста линија како таа искажана народна волја? Интересно прашање. За да дадам вака, ќе ми оставите малку само да го објаснам тоа. Доколку имаме слободно изразување на волјата и доколку се запазени сите демократски принципи, во што лично не верувам, особено на последниве случувања кои што за денес имавме и пресконференција, иако повеќе од 903 илјади нагласачи слободно изразат таа волја и дадат поддршка на договорот, мислам дека е нормално дека ние како ВМРО-ДПМНЕ немаме никакво право да се спротиставиме на тоа. Сепак тука исто така треба да го поставим прашањето што доколку не се постигне потребниот цензус, во што лично сум убеден дека нема да се постигне, дали тогаш не е легитимно да го поставим прашањето од каде тоа инсистирање на власта дека без разлика на резултатот од цензусот, дека сепак на сила ќе се отпочне постапка за уставни мандмани и промена на уставот. Бидејќи, ако сметаме дека имаме законски референдум, каде што народот ќе изрази својата волја слободно и доколку мнозинството од народот каже дека ова е прифатливо, значи тогаш е една работа. Меѓутоа, доколку не се случи тоа, зошто тогаш се инсистира да се оди во собрание? Ќе одиме спротивно на волјата на народот? Ако веќе викаме дека референдумот е нај, само и од вие го кажете, дека е најголемото ниво на искажување на демократската волја на народот, тогаш како може ако не биде успешен референдумот, на сила да се стави во собрание? Не, мислам дека референдумот е обид да се добие гласот на народот. Ако нема цензус, тоа не значи дека волјата на народот не е искажана. Тоа значи дека оние кои сакале да искажат волја, излегле и искажале. Референдумот не е облигаторен, тоа значи дека сепак после искажаната волја на референдум, некој понатака ќе мора да поднесе некоја постапка. Јас се сложувам со вас, ако мнозинството се против и гласаат на референдумот против договорот, тогаш никоја власт нема никаков легитимитет да го продолжи процесот понатака и тука завршува целата постапка со тој договор. Тој договор е понатака ништовен. Но, ако референдумот без разлика на излезноста има мнозинство на граѓани, бидејќи тие што учествуваат на референдумот, тие одлучуваат да ја искажат нивната волја. Оние кои бойкотираат, оние одлучуваат да се само исклучат од искажување на нивната волја. Тоа е политичкиот формат и тоа е политичкиот и демократскиот инструмент преку кој се нуди искажување на волја. Ние досега нигде во никоја политичка теорија, ни во политички системи, формата на бойкот не се на никој начин ни правно, ни политички не може да се предочи во некоја форма на искажување на искажување на волја. Таа може да биде израз на незадоволство само во случај кога нема претходно настаната ситуација, кога луѓето се повлекуваат од институциите во форми на граѓанска непослушност. Но овој бойкот се појавува последично од веќе настаната ситуација, од веќе предложен референдум и веќе тој, кога е ставен на маса, секаква форма на бойкот значи само исклучување. Во тој смисол, излагањето и гласањето против е многу достојна и вистинска форма и легитимна форма на изразување на народна волја. Се извинувам, меѓутоа морам да не се согласам, бидејќи имам чувство дека малце извртувате тезата. Само пред да ви одговорам вака директно, сакам неколку компарации или објаснување поточно да дадам. Непосредното изјаснување на граѓаните како форма подразбира и референдум и граѓанска непослушност. Значи, немојте ве молам да ги спојувате едното со другото и да ги ставате
давате во иста конотација или иста теза. Значи сите што сме го проучувале тоа, но во теоријата како што објасни Арта Садику, во илегалистички никој не повикува на непослушност. Апсолутно, тука се согласуваме. Затоа инсистирам да не се ставаат и да ги раздвоиме. Едно е граѓанска непослушност, друго е референдум. Тоа е првиот момент. Во однос понатаки. Ние можеме милион пати да повториме тезата дека од тие што ќе излезат, ако мнозинството се изнесат за, дека е тоа тоа. Јас се извинувам, законот не го вели тоа. Во законот за референдум, во членот 30, многу јасно и прецизно, концизно, недвосмислено, се пишува што се смета за успешен референдум. Ние бараме, како ВМРО ДПМН, да се подшитува законот. Ако сакаме да одиме во Европска унија, да се залагаме за принципите и идеалите на Европска унија, ние не можеме да почнеме да кажеме дека од кога ќе влеземе во Европска унија, ќе градиме правна држава и почитување на правниот систем и поредок, при тоа кршејќи го истото тоа право, истата таа пража и тој само извинете да завршам. Од друга страна, ако веќе ги правиме тие паралели, 2004-5 беше истото, зашто тогаш не важеше истиот принцип? И тогаш имавме неуспешен референдум. Немавме слични контексти. Знам, само сакам да направам една паралела. Не ми е поентата да се навраќаме, тоа се завршени работи, јасно ни е на сите дека нема назад. Само сакам да кажам дека спротивставувањето на договорот и неприфаќањето на истиот може да се искаже со тоа што ќе се излезе и ќе се гласа против или со тоа што ќе се излезе дома. Ние викаме на граѓаните да одлучите како ќе постапите? Ваше, ние нема да ви кажеме. Сметаме дека граѓаните на Република Македонија се доволно паметни, доволно самосвесни, дека знаат како да постапат. Ние не криеме ништо, ние од сам старт кажуваме, ние сме против договорот. Ова што го имаме во овој договор овде, за мене, не само како представник на ВМРО ДПМН и генерален секретар, лично како Игор Јанушев македонец, не е прифатливо. Зошто јас не смеам на начин на кој што сметам дека треба да искажам мојата волја кон овој договор, вие ми викате дека не е така. Со кое право ми го уставувате тоа право? Ви поставам прашање зошто така, но одиме на реклама. Нишко Путје, публицитата, да рикфееми, прте ваш дуар дебатин. Јаме рикфеја на студио да ви ојм дебатин, а тук кој ке ми филуар. Еве, господине Јанушев, директно прашање. Зошто е битно да повикате да гласате во суштина, бидејќи гласањето е најголемиот политички капитал на една политичка партија? Дали со овој начин, оставајќи им на луѓето да решат што да прават, во суштина се криете дека не ке можете да добиете доволно гласови да овој договор да се отфрли? Апсолутно не се согласувам со таквиот став. Веќе го објаснив, да не се повторувам, и повеќе пати сум го кажал тоа, доколку некој смета дека ние се плашиме или дека сме недоволно спремни, дека сме на колена, дека сме во раскол, дека имаме внатрепартиски проблеми, и ми е потребно само 61 пратени во Собранието, нека распишат избори, па ќе ги одмериме силите. Меѓутоа, дозволи ми, молим те, само две реченици. Ако излезе дека повеќето граѓани, еве и цензусот ќе го дискутираме, ќе се вратиме на таа тема, но ако излезе дека повеќето граѓани ќе гласаа за договорот, а во суштина вие ако повикавте договорот да се отфрли и добивавте повеќе помалку гласови, тоа значи дека немате моќ кај граѓаните. Дали од тоа се плашите? Вие го велите тоа, е само што ја одговорите не, дека не се плашиме и само што ви кажав дека доколку сите сметаат дека ВМРО е на колена, во раскол, поделена, неединствена, во најлоша ситуација до сега, 61 пратеник, предвремени избори, нека освоат 100 пратеника. Кој е тоа тука проблем? Само од преска, само една-две реченици, извинете. Значи, она што е многу интересно, во изминативе, речи си 2 месеци, ставот на ВМР, расколот во ВМР, ЕУ и НАТО, бесплатно школство, бесплатно лекување, само небулози. Никој не ја коментира суштината на договорот, што всушност е суштината на референдумот. За Европска унија и за НАТО не е овој референдум. За Европска унија и за НАТО апсолутно нема врска референдумот.
референдумот е за договорот и сите бегаат од суштината, манипулираат од власта со јавноста и се насочуваат нешто друго. Па крај крајава пред некој ден и Макрон самиот излезе и кажа, пошто цело време сите сакаат да се повикуваат на меѓународните фактори, дека референдумот е за договорот. За НАТО е завршена приказка, и, имаме и од Уставен суд. Еве јас ќе ви кажам, референдумот е за договорот. Благодарам. Нема дилема за тоа. Значи се согласуваме. Мислам дека може да дискутирате за прашањето начинот како е поставено, но без прифаќање на тој договор и ова е точно факт. Ако Македонија не може да оди напред. Не, јас не би се согласил со тебе, Назим, дека не е за НАТО, бидејќи во самата спогодба која цитирате и која за која велите дека е таква каква што е со ваши избори капитуланска, е напишано во членовите дека ако се случи тоа и тоа, сега да скратам приказната, дека втората страна ќе може да аплицира нели за НАТО, за ЕУ, за тие работи. Значи, во самиот договор се вклучени тие работи. Така да, според професори по право, например, вчера го слушав професорот Шкарич на Република, каде што објаснуваше зошто тоа не е контрадикторно како прашање. Затоа, точно е дека голем дел се наметна во јавността дека е само за договорот. Е, луѓето така го разбираат, се наметна тоа прашање, меѓутоа од правна смисла не е баш така. Сепак НАТО е дел од таа спогодба и Европската унија и други. Но еве да бидеме секако, да бидеме уште подиректни. Не може да кажеме во случај кога сите ова го кажуваат, самиот договор, меѓународниот фактор, дека со прифаќање на овој договор во суштина, де факто, Македонија влегува во НАТО и почнува да биде дел од ЕУ. Ова е факт. Од ова не може да се бега. Нели е така? Зошто инаку преговараме со грците, господине Јанич? Ако... Зошто 27 години се преговара? Само заради тоа не се преговара? Не, да. Заради... Не. Заврши да не го прекинам. Само заради тоа. Значи, услов, за жал, ке речам, е да се постигне некаков договор со грците за да се отворат и евроатлански... Може би сега го кажавте клучната поента. Извинете, ама за мене некаков договор е неприфатливо нешто. Исто така е неприфатливо, јавно ќе ве замолам, барем додека не дај Боже ова не се случи, можеме слободно со словуваме кога Република Македонија е некоја втората страна. Мислам дека никој нема да ни замери. Јас го цитирав договорот, видете, како пишува тука. Видете, вие прочитавте дека во спогодбата пишува дека втората страна, што јас него признам, значи Република Македонија може да аплицира за влез во НАТО. Тоа е предвидено со спогодбата. Значи вака да ви кажам само. Во 93-та нашето собрание, собранието според времената спогодба со Грција, како сме прекинав, мислам дека треба да задржиме некој ниво да се доискажам, па ќе имате прилика да ми вратите. Значи собранието на Република Македонија во 93-та има акламативно донесена одлука за пристапување во НАТО. Таа е истата обжалена на 18-ти нема држата збор во февруар годинава. Уставниот суд донесува одлука со која што потврдува дека за членство во НАТО на Република Македонија не е потребен референдум, бидејќи не станува збор за здружение на држави, туку за воена организација. Значи, ние воопшто немаме потреба да се изјаснуваме дали сакаме или не сакаме да влеземе во НАТО. Тоа е веќе абсолвирано и завршено прашање. Да преминам на следното. За да влеземе во Европска унија е потребен референдум, бидејќи е сојуз на држави, тоа го предвидува нашиот устав. За такво прашање потребно е 903.000 гласачи, повеќе од половината, на задолжителен референдум да се изјаснат позитивно, не да излезат, позитивно да се изјаснат толку. Еве уште една небулоза и уште една неуставна и неправна категорија. Што ако не помине референдумот, како што викам јас? Дали тоа значи дека треба да правиме нов референдум само за Европската унија? Или што ако се постигне цензусот, меѓутоа 903 не гласаат за? Дали тоа значи дека треба да ги прекинеме преговорите со Европската унија? Извинете, прашањето е многу легитимно. Се согласува. Врз основа на уставот и на законот. Овие работи ги укажувавме цело време. Целата постапка за референдумот, прашањето за референдумот е неуставно и е противзаконско.
И вие сега, и вие видете сега, ако одиме до крај, излегуваат таму суди и кои што кажа и други работи, со што веројатно се согласувам, што времето ќе покаже и историјата кои и како биле. Многу често имале различни ставови, и во минатото имале различни ставови, но тој став што заедничко го донеле, тоа веќе се рачуна дека е важен. Во случајот сега го имаме ова, да не се враќаме. Но сакав да ве прашам директно во контекст на ова што го кажавте, па после колегата Чука ќе продолжи. Кога викате дека Европската Унија, нели дали ќе се гласа повторно или не, сите дипломати од Европската Унија, па и од НАТО, викаат дека ова е, this is it, ако сакате на англиски. Значи, нема понатаму. Или ќе помине, или нема да има друга шанса понатаму. Убеден сум дека дипломатите ова ви го кажуваат и вас како политичка партија. Е сега, зошто доаѓате со друга теза кога цело време јавноста веќе знае дека нема понатаму после овој момент? Јас не се согласувам дека нема понатаму, особено што сум убеден дека референдумот нема да успе. Со тоа и оваа влада предводена од Заев ќе го изгуби легитимитетот. Понатаке, за подобро на сите, ќе биде поднесување на оставка и да им покажеме како се работи, бидејќи немаат визија, немаат цел, не знаат како. Еве, вега му го одземав година и пол. Зборот на Чука за обедините нации, или поентата и за времената спогодна. Ке се навратам на некои професори по уставно право, кои велат дека тоа е така напишано двете страни, првата страна, значи не пишува само Македонија, првата страна, втората страна, поради приемот... Така, првата страна пишува страна... Грција, република Грција. Да. А втората, и втората страна која беше примена во Обединените нации согласно резолуцијата таа. Како македонец, прифатливо ли ова? За мене, не ми се, ако ме прашате лично како македонец, јас ќе ви кажам дека за ниједен македонец Северна република Македонија е болна работа. Не е. Меѓутоа, ако ги гледате, не збориме за моите ставови, јас сум тука како новинар. Јас ве прашам вас како политичар. Добро. Затоа ви велам, значи ние не постои македонец кој сака да си го промени, како што не постои ни албанец претпоставувам да си промени име. Меѓутоа, овдека ставно збор за политички договор, вие сте политичар, јас сум новинар, јас ве прашам. Значи не дебатирам за со вас, туку ве прашам. Има повеќе тука прашање од вашиот одговор, вие подолго имате право подолго да зборувате. Ве прашуваме, еве ќе се навратам за консултативен референдум, станува збор. Добре. Има ли законска пречка? Еве ќе ви прочитам. Дали има законска пречка да се врати во собранието доколку, да речеме, не биде референдумот успешен? Доколку има повеќе гласови против референдумот? Не, таква законска пречка нема и од старт го кажувам тоа. Значи, бидејќи има право, господин Димитров вчера тоа што го изјави, дека... Ако дозволувате, член 24 од закон за референдум. Референдум на државно ниво може да се распише и за потреба од ратификација. Значи, за потреба од ратификација на меѓународни договори и за други прашања од надлежност на собранието. Значи, и за НАТО? Само да кажам. Не. За НАТО... Да, ако не било донесено одлуката, нема потреба. Може да преми три. Но поентата е дека во други држави имало и такви моменти. Дозволувате ми ја тргате мислата. За потреба од ратификација. Значи, пред да се подпише, пред да се ратификува, да се напретуе референдум. Не отпосле. Затоа ви викам дека самата постапка е утната и е противзаконски, противуставна. Знаете што е ова? Еве, ние го направивме, и сега вие кажете што мислите. Која е поентата? Веќе се изјасни за таа работа. Видете, сега, ние го видовме и Заев како бара ми, тоа да судов вика не е виновен. Сега... Добро, јас би сакал да ја вратам дискусијата малце во однос на договорот, бидејќи тоа на некој начин е суштината на целата оваа дискусија. Вие викате дека договорот не е прифатлив за ВМРО, а јас сметам дека договор тешко дека може во било која друга иднина или во минато да се постигне, бидејќи на некој начин содржината на тој договор гарантира све друго, освен, значи гарантира продолжување постоје на она све друго што е внатрешно, идентификација на етничка група, идентификација на јазик, освен додавање
Значи, не збориме за бришење на имен Македонија, туку додавање на географска одредница на веќе постоечкото име. Значи, ништо не се ништи, името Македонија и понатака постои, ќе продолжи да постои како дел, терминот Македонија како дел на името на државата, само на тој дел кој продолжува да постои, тоа е многу важно, значи тој дел, тој термин Македонија продолжува да постои, само на него се додава одредница, значи ништо не се одзема од веќе постоечкото и симболичко и наследено, туку се додава географска референца. Значи како географската референца која се додава само на името на државата, кое, пак ќе кажам, ќе продолжува да го содржи терминот Македонија, како со тоа се прави било каква штета и како ВМРО мисли дека во иднина или би направила подобар договор? Вака, вие сте албанец, така? Ја за мојата етничка идентификација или лична политичка не може да вие да ми одредите како јас се прашав, немам никаква зла намера. Видете, ако ми дозволиш, молим те. Вакви слични разговори, зошто ја те прашав, не ми замерувај. Зошто го праша? Вакви слични разговори имаме со голем дел од странците кои што идат без разлика дали се дипломати или дали идат приватно. Едноставно не можат да разберат што уствари емоционално значи ова прашање за нас македонците. Затоа те прашав, како би се осеќал доколку некој сака да те прекрсти и каже дека си северноалбанец, јужноалбанец? Е па страшно и за мене. Тоа се обидувам да ти кажам, а ти му убедуваш дека е добро. Се прекрстува името на државата, не на етничка република. Не е точно, граѓани на Северна република Македонија. Северно македонец ќе видам. Не е така. Го губам и националноста. Може да го видиме? Па еве го луѓе, член 5, прочитайте го. Него, поентата е, Јанушев, дека се разговара цело време за промена на БРМ со Северна Македонија. Е на државата. Сега сум по националност македонец. А тогаш нема само граѓанин си на Република Македонија. Дослушај ме, молим те. Значи сега сум по националност македонец. Утре нема да имам националност, утре ќе имам државјанство. Дека сум по државјанство граѓанин на Република Северна Македонија. Државјанство. Граѓанин на Република Македонија по државјанство. Не, не. По државјанство. Националноста ја губиме што е страшно за нас. Затоа ве прашав со пример и вие сами викате дека е страшно да бидете не е така националноста. Граѓанин денеска назим. Денеска и јас сум граѓанин на Република Македонија. Тоа значи дека во тој случај другите етнички групи, претходници на другите етнички групи немаат националност во Македонија. Е па тоа е исто едно прашање што треба да се отвори и да не бидам сватен погрешно интересно, зошто албанците во Македонија не го покренаа тоа прашање? Дали утре во пасошот кој што ќе го имате ќе стои албанец или ќе стои граѓанин на Република Северна Македонија? Мислам дека за државјанството нигде во никој документ не пишува етничката припадност. Нашите сограѓани, нашите етнички уставните измени предлозите. Јас сум видел многу намера се кријат. Не. Како тоа може да биде македонски јазик? Официјален јазик ќе биде македонски јазик. Точно, во фуснота ќе биде ставено дека дел од групата на словенски јазици. А го не е. Не, не, го има. Го има во член 7. Ќе ми дозволите? Го има во член 7. Тој официјалниот јазик ќе биде македонски јазик, како што е признаено со Конвенцијата на Обединетите нации и на така налака. Обяснувањето. И не, има фуснота дека... Не, го сакам целиот дел да се ова. Ако дозволите да објаснам. Значи, во 77-ма, и тоа, ако не се ложам на Конвенција во Атина, од страна Обединетите нации е признат македонскиот јазик. Без фуснота, без ништо. Значи, признат во Обединетите нации македонски јазик. Значи, сме на некој ниво овде. Со ова, викаме, да, македонски е, ама е словенски. Не, некој шо. Ама е во групата на словенски са фуснот. Значи, прочите го целото и фуснота, сега ти кажува дека е. Значи, едноскалило во најмала рака поголе. Очигледно зборуваме за иста работа. Океј, ајде така, ако е исто, зошто се пишува? Зошто не вика јазикот останува како што е сега во Обединетите нации? Па тоа е со другите збори. Ма не е тоа, значи се доста... Зошто е потребно? Господин Јанушев, токму тоа го пишува. Дали има фуснота? Фуснота... Дали во моментов има фуснота? Член 7. Член... А да, на член 7. Еве, ќе ја најдеме. Дека двете страни, така? Добро. Прифаќа дека разбирањето на термините Македонија, македонски се однесува на различен историски контекст и културно наследство. Бришење на историјата и културното наследство.
на хеленската. Зошто мислите? Така и се што ние полагаме денеска право дека дел од македонската историја од Пердика први па до 91-ва вклучително и Линденско, каде што притоа учествувале и албанци, Авној и Нопшо исто така учествувале за да се ослободиме и да бидеме Република Македонија, до 91-ва ќе не додиктира некој друг, кај што притоа направија комисии на сеуште непостоечки договор и почна да преговара. Но, ајде, ајде ова за јазикот. Те молам, Кука, напостави го прашање. Кратко, заради времето, знам дека кратко е времето. На која група јазици му припаѓа македонскиот јазик? Мојот и вашиот? На словенската. И па што е спорно тоа што кажа, напишано дека припаѓа. За тоа што имаме веќе право кое што е поголемо од тоа што сега се договара со договорот. Значи, видете, принципијално, ако влеземе у преговори за било што јас и вие, и ако веќе се договориме, тоест вие веќе сте ми признале дека чашава е моја, зошто наново да преговарам за дали е моја? Веќе е моја. А јас овде, значи, прифаќам да преговарам за нешто што е веќе моје. Значи, тоа го направи ова неспособна влада, тоа се обидам да ви го објаснам. 27 години сите влади во Република Македонија преговараат, господине. Јас не, и видете, зошто ви, јас не го кажав ништо спротивно. Добро, нека преговараат и нормално. Дали ВМРО ДПМНЕ, ако дојде на власт после оваа влада, пропаднал не пропаднал договорот, нема да преговара повторно. Не реков такво нешто. Е, па сега не, јас само ви кажам дека надвор од памете да веќе имате стекнато право и вие повторно да го преговарате тоа право. Тоа само сакам да ви го кажам. Точно, во конкретниот текст на договорот, тоа право не се преговара. Тоа право се само потврдува. Се појаснува. Само фактот и се, дека, фактот, и се дополнува. Фактот еве, дека да се согласим, може така. Добро, се дополнува. Добро, се дополнува. Се дополнува. Тоа не е стварна договор, бидејќи таква ствар, ако би била отворена за преговори договорна, тоа би била најголема бесмислица во свет. Бидејќи право на било кој во светот да се го именува својот јазик како што сака е непосновено. Значи, па договорот не успорува никаква. Дали би преговарал ти со некој за дали да се нарекуваш албанец или не, мислам. Слушај, тоа е суштината. Господине Јанушев, албанците се нарекуваат со многу повеќе зборови, шиптар, арванити, не знам што. Ама не го одрекнува идентитетот, но да не навлегуваме на тоа. Ајде, сакам пак да ја прашам. Која форма вие сметате дека би била прифатлива за вас на договор кој вклучува промена на име на државата? Значи, како што вклучува само овој договор? Многу пати кажано. Не прифаќаме ергонес, односно не прифаќаме промена на уставот за да се промени уставното име на државата и не доаѓа во предвид да се задира во идентитетските одредници. Идентитетските одредници со овој договор и националноста се гарантирани. Не се согласувам. Од друга страна, националноста не е дека ќе бидам македонец, туку ќе бидам граѓанин на Република Северна Македонија. И така како значи за мене, ви направив една паралела. Нема потреба од паралели, значи националност е не еднакво со граѓанин. Кога вие викате по националност ќе бидам граѓанин, тука веќе сте од почеток на грешка. Апсолутно се, ама јас се согласувам, не се разборавме, јас викам националноста сте брише, нема да имаме националност. Значи сега во уставот пишува Република Македонија е држава на македонскиот народ. Утре нема да пишува македонскиот народ. Ќе пишува граѓаните на Република, епа не е исто. Нацијата ти ја бришат. Извинете. За мене тоа е неприфатливо, значи, и нема проблем не се, да се го кажа. Државата не се врзува со етникумот, државата се врзува со граѓанинот, кој има способности, кој има... Да не мешаме колективни со индивидуални права. Ако во уставот, во преамбула, мене ми пишува дека Република Северна Македонија е држава на граѓаните на Република Северна Македонија, значи, јас го губам статусот на македонец. И како нација, и како народ. Ако МАНУ се применува во Северно-Македонска, ако МТВ се... Нека нема да се применува. Не, е точно вчера министерот Манчевски во дебата кажа дека, доколку ова помине, тој ќе биде министер во владата на Република Северна Македонија. И се останато. Владата е и на другите граѓани на Македонија, не е само на македонците, па што има лошо тоа? Ама името на државата, кога го менуваш, и кога го менуваш институционалниот идентитет, со тек на време го менуваш и секој друг идентитет. И после една генерација, значи, моите деца ќе учат по историја која што вика дека Илинденското востание
е бугарско. И јас како ќе се објаснам со тоа дете? Треба да ме слуша мене или професорите на училиште? Не, мислам да се вратиме назад на... прво не верувам дека така ќе биде, дека детско бугарско. Не се како погледнете изјавата на Заев, сега... не ми верувајте мене, верувајте си сам на себе. Не, да се вратиме на само на ова, македонско. Значи, владата на Република Македонија може би ќе биде влада на Северна Република Македонија. Ми тоа колку што дилема, може? Не имам не зошто имам дилема? Не, ја немам. Не видели уставните промени. Јас можам да цитирам изјавите од другата страна кои што велат дека сите оние што почнуваат со Македонска академија на науки и уметности, Македонска радио телевизија, дека нема да има промена. Не, точно изјавија повеќе пати ки што кажа дека ќе има проблем. Не е баш така. Некои институции културолошки во договор стои тоа што е културолошки нема да се менува, што е институционално ќе има промена, но тоа на некој начин за повеќето граѓани и некои други експерти, македонски експерти, тоа го објаснуваат, дека во суштина придава инклузивност, бидејќи тие институции стануваат на граѓаните, а не само на македонците. Мора уште еден прекин за реклама и после повторно се враќаме. Еден Хишко Путија да ректееме пашсари. Ја ми кретна минутат е фундите програмит да одвиваме ниерме дебатин. Господине Јанушев, секако овие ставови што тука ги искажавте, сте ги искажале и во повеќе наврати, како партија и вие лично. Но ги имам едно друго директно прашање за крај. Тоа што ВМРО-ДПМН не го кажува цело време е што понатаму, ако овој договор нема да успее. Што понатаму, како што кажа Педмалко, ако ова не успее, тоа значи дефинитивно делегитимирање на нова влада. Ова не е битно. Што понатаму за Македонија? Владите ќе минат, ќе дојдат, ВМРО беше на власт, СДСМ ќе биде и други партии. За мене многу е битно и за граѓаните, мислам, да кажете како Македонија ќе изгради односи со НАТО, со Европската унија, а вие како партија тоа го кажувате? Зошто ни ставаме секогаш во прашање дека ако не успе, што ќе ни ставате ембарго, ќе ни дигнат зид? Не ембарго, но епа добро. Може ли да објасните ви, да дадете малце визија како ќе бидат овие односи? Не согласувам дека е така. Значи имаме веројатно на тачно меѓутоа и без речи си на НАТО и Европска унија. Малте не со меѓу зборови беше заборавете на евроатланските интеграции. Речи си бев на сите буквално разговори со сите странци или на повеќето, ајде да кажам, кои што дојдоа, не се согласувам дека е така. Да, се согласувам со тоа дека сите изразија поддршка, дека конечно има договори слично. Меѓутоа, мислам дека и пресатло спомна, истото е исто кога Америка и Куба да направат договор после 50, 60, 70 години студена војна. И ние нормално ќе го прифатиме, без да знаеме какви се чувствата на американците или кубанците во однос на истиот. Меѓутоа, настрана... Пошто ме праша... Како ја гледате, како ќе обстојува меѓународно... Ќе си ги засукаме ракавите... Како? Па, така како што треба да се работи. Бидејќи на крај на ден од нас зависи. Еве, да го превртам малце тезата која што ја поставивте. Не сме у ЕУ и не сме у НАТО. Ако, и да, и да, и да, дозволи ми, и да, дозволи ми. ВМРО ДПМН победи со искажување на вашите ставови. Значи, и да успее ова, ни предстојат најмалце 15 години работа. Оваа влада е неспособна. Тоа мислам дека сите го знаеме. Значи, без сами да сработиме, да направиме реформи, почнувајќи од правосудство, здравство, образование и се останато, ако заеднички не разбереме дека треба како македонци, албанци, бошњаци, роми, турци, сите заедно да градиме оваа држава, пошто на крај сите живееме тука, да биде подобро за сите нас. Како поинаку? ВМРО беше 12 на власт. Зашо не ги спроведе тие реформи, па се барате СДСМ да ги спроведе. Не се согласувам, значи најголем дел од реформите и се спроведува и се што беше побарено. А зашто требаше тогаш Прибе да ни носи нова агенда за нови реформи, ако беше спроведена? Господине Јанушев, не сакам да влезам стварно во тој дел, бидејќи стварно друг тек ќе земе дебатата. Повторно не добивме одговор.
Како ја гледате Македонија? Како успешна, развиена ако држава, не е дел од НАТО и ЕУ. Да добро, еве, ќе прифатиме и тоа. Но како, со кои односи? Како ќе градиме односи? Нема да можеме да бидеме членка на Европска унија. Ќе може ли како? До сега не сме членка нигде. Ама не може уопште. Односи со сите. Не може да бидете членка на НАТО. Како понатаму? А вие се залагате за тоа. Значи видете се, а вие викате сега ќе одберете или црно или бело. За жал меѓу црново и белото во оваа палета постои буквално цела низа на бои. Значи не е црно и бело. Мислите дека ако држава тргне напред, ако имаме у 3 години континуитет економски раст од 5, 6, 10%, ако конечно почнеме сите да работиме за држава, дека сите останати ќе останат слепи на тоа и нема да се случат некои промени? Ја мислам дека сите граѓани тоа го сакаат. Па истото го зборуваме. Да, но без но моментално без фондовите на Европска унија тоа не може да се. Вие свесни сте. Ние во моментов 30% од фондовите користиме. Значи ништо не користиме. Зошто не ги користат? Па да речат, слушај, ние користиме 100%, малце ни се, дајте ни уште. Добро. Повторно не сакам да влезам во таа дебата зошто ВМРО ДПМНЕ до сега не ги искористи, бидејќи сега не е тоа поентата. За крај? Не, јас би сакал да прашам, дали вие имате некоја визија како би можеле вие да се договорите со било која влада од грчка страна? Со ваквите ваши ставови. Имајќи предвид дека вашата партија има рейтинг на партија која изгради непријателски односи скоро со сите нејзини соседи. Okay. Јас не се согласувам со вас дека сме изградиле било какви лоши односи, напротив, меѓутоа воре, тоа е ваше мислење и го подшитувам како такво, секој има право да се мисли што стакам и тоа јас не се согласувам со истото. Напротив, сметам дека имаме одлични односи буквално со сите. Крекра пред неколку месеци претставувал Мицковски беше и во посета на Бугарија, се сретна со тамошниот премиер и претставувал на ГЕРБ, така да не гледам дека нешто страшно се случува, имаме буквално средби со секој фактор во светот. Добро, имате ли стратегија како би пристапиле вие да преговарате со грчката страна? Видете, ова е повеќе или помалку хипотетичко прашање, меѓутоа секако дека кога ќе дојде таков ден, пошто сум сигурен дека референдумов нема да успее и пред се ќе зависи кого ќе го имаме како партнер од другата страна, дека ќе се седне, она што е најбитно е дека треба принципијално да се разговара, бидејќи кога се преговори, преговарате да се најдете у средина, 60-40 и слично. Не да биде кона филмска лента вие да се повлечете и другиве да добијат се што сакаат, за ова имаме различно, мислам има различно. Јас немам прашање, господине Јушев, само една вака констатација која би замолил за дозвола дали можеме да извлечеме дека ако вие во недела на 30 септември, вие, као генерален секретар, председател на партијата, Кристијан Мицковски, ако не излезете на гласање дека вие сте за бойкот, ако излезете на гласање дека сте биле против, а не сте за бойкот. Воопшто не гледам дека можеме во една или во друга конотација. Како партија, дека така сте насочувале целата. Не, значи видете, таквите спекулации, каже мовверзации, избегнување од реалната тема на договорот веќе долго се шират дека ВМРО имало, не знам, таен штаб, дека не знам како тајно сме се договарале, кога да сме ние некоја секта, не најголема политичка партија, мислам, сепак да бидеме малце сериозни, дури и моето име се споменуваше дека јас сум го предводел тој таен штаб и не знам што сме правеле. Секој ден сум на терен, буквално кажувам во кој град одам, каде одам, со кого се сретнам, било кој може да дојде, да види, да слушне што разговарам. Велите на граѓаните, кога им велите на граѓаните, решите според здравиот разум и чувствата, и вашето срце, тие што ви велат? Различни одговори добиваме. Јас во многу случаи им кажувам не мора да ми одговорите. Значи решете така како што се решили. Мое да ви кажам зошто јас сметам дека не треба да го поддржите договорот. А како вие ќе изразите таа неподдршка кон договорот? Немаме више време. Само за крај, господине Јанушев, ако референдумот помине, тоа да заклучиме, тоа значи дека исто така ќе гласате во собрание за уставните промени, така? Значи уште еднаш да повторам. Доколку референдумот помине, демократски со слободна волја на граѓаните без никакви закани, притисоци и уцени. И 50 плюс како што рековме, тогаш ќе гласаме. Немаме, значи немаме никакво право да кажеме дека ќе одиме спротивно на волјата на граѓаните. И благодарам многу што бевте дел од оваа мисија. Ви фалам дери да ја увеќе ишите да пранишам. Програми дучин до две сорише Мартин Тиеден, дрко мени ерпасите програми мутен дишни едиционни информативни лајмеве. Дерна таки минерадас, гауна зимра шиди миру павши.